Добре дојдовте во Фатете го зракот, забавна и енергична игра дизајнирана да поттикне брзо размислување, движење и поврзување меѓу учесниците. За почеток, распоредете столчиња во круг, осигурувајќи дека има едно столче помалку од вкупниот број играчи. Лидерот во средината се претставува со забавен факт пред да ја започне играта со фразата: „Фатете го зракот ако вие“, проследено со категорија што се однесува на повеќе играчи, на пример, „Фатете го зракот ако имате домашно милениче с“, или „Фатете го зракот ако утрово сте пиеле кафе“. Секој што одговара на категоријата мора брзо да стане и да најде ново место, додека лидерот се обидува да обезбеди слободно столче. Лицето што ќе остане без стол станува нов лидер, смислувајќи следна изјава за продолжување на играта. Откако повеќе од половина од групата ќе има улога на лидер, играта завршува, а учесниците се собираат за кратко размислување. Поттикнете дискусија со прашања како: „Што ве изненади најмногу, која беше најсмешната категорија, или какво е чувството да бидеш на средина и да смислиш нова изјава?“ Фати го зракот е повеќе од само игра, таа е можност да се скрши мразот, да се поттикнат разговори и да се изгради чувство на заедница.